Утре се игра редовното 14-то коло од второлигашкото првенство. Брегалница ќе има тешка задача против Тиквеш. Екипата на Тиквеш е второпласирана на табелата со 28 бодови. Тиквеш во оваа второлигашка сезона нема ниту еден пораз, па психолошкиот притисок на Штипјани ќе биде уште поголем. Охрабрувачки е фактот дека пред само две кола Кавадарчани ремизираа против слабиот Вардар од Неготино. Штипјани се пак четврти на табелата, а последен пат пораз заработија последново коло против Борец. А во септември има и серија на порази, нешто што ја позиционира Брегалница на четвртата позиција. Но не е се така црно. Пред поразот од Борец и ремито против Кидго, Брегалница имаше серија од 4 победи. Па зошто да не се врати во игра и сега? Кидго пак е во сладки маки. Утре се соочува со аутсайдерот Детонит, кој е на седмата позиција со 10 бодови, а кој во 14 кола бележи 10 порази. Но за Пехчевци преликата не завршува овде. Во следните две кола по Детонит, тие се среќаваат со Каменица Саса и Партизано Брешани, против кои исто така имаат големи шанси за бодовен скок. Третиот представник од истокот, Каменица Саса, е во незавидна позиција. Од последната позиција на табелата треба да се бори за обстанок, а шанса за тоа ќе има утре, кога се среќава со Вардар од Неготино, кој има ист број на бодови, па евентуалната победа ќе ги подигне Каменичани на деветтата позиција. Но за обстанок на Каменичани ќе им требаат победи во најмалку три од последните пет кола од првенството. Надпреварите се играат утре со почеток од 13 часот.